Новоселци си го вратија култниот јавор. Сенката на ова дрво повторно ќе го краси местото кое кај генерации и генерации штипјани беше познато како локација кај јаворот. Во името на местото Јавор, во овој парк што го формиравме самите со помош на Исар, насадивме и јавори, да остане името Јавор вистинско, за другите поколенија да знаат што е тоа јавор, бидејќи сите и таксисти и други луѓе викат на Јаворо, на Јаворо, да се знае каде е тоа место. На ова место група ентузијасти од Новосело и Штипски Исар направија вистинско место за одмор и дружење. Годно пред косењето, тражиме некое убаво дрво да ни донесат, они ни донесуваат, цвеќиња ни донесуваат, ние ги садиме и ги негуваме и ги одржуваме, не само за нас, за сите кои минат тука се гордеат дека било многу убаво. Сепак, за целиот овој простор да биде комплетен, Новоселци имаат уште едно барање до Исар. Тука не фали ништо, едино фалат клупи. Да има три, најмалку три клупи за да може да седнеме. Другото е сѐ во ред, што да кажам. Секој ден се собираме, а некогаш се собираме и нема дека да седнеме. И така да клупите ни се најпотребни. Друго имаме сѐ, чешми сами направиме, цреви сами направиме, прскалка сами, сѐ сами. А со помош на Исар. Е, сѐ сакаме Исар да ни помогне, да ни даде клупи. Инаку, на ова место имаше повеќе децениски јавор кој беше еден од символите на Новосело. Истиот пред неколку години беше исечен и на негово место сега се гради црква посветена на Свети Димитрие. Сѐ до денес Новоселци бараа начин како јаворот повторно да биде символ на ова место, но и символ околу кој ќе се плетат некои идни приказни и заедно со него ќе растат идни генерации.